една благодарница до мојот пријател и градоначалник на градот Прилеп, кој што безрезервно ги поддржува сите манифестации на Велосипедската федерација и се надевам дека таа соработка ќе продолжи понатаму. Овие неколку години се посвети посебно внимание од локалната самоуправа на повторно враќање на голема врата на велосипедизмот во градот и на добар пат сме да го направиме тоа со обновувањето на клубот, со негово, да речем, подобро функционирање, активност во различни натреварни из Македонија и надвор од Македонија, се враќа ентузијазмот кај сите оние кои се влюбеници на велосипедот. Велокрос прв пат се организира ваков тип на натпревар во градот Прилеп и одбравне могилата, бидејќи има и добри услови за ваков тип на натпревар. Му посакувам, значи, да имаат убав ден и успешен натпревар сите спортисти, велосипедисти кои ќе се натпреваруваат на ова трка, а јас и понатаму, поради добрата соработка со Велосипедскиот сојуз на Република Македонија, секогаш тие се добре дојдени гости во Прилеп и ние и понатаму можеме да ветиме организирање на голем број, не само на државни, туку и на меѓународни натпревари во велосипедизам, во иднина, во било кој тип на велосипедизм. Натпреварите се одржуваат во сите градови на државата. Денес е редот на Прилеп и може би затоа што клубот кој што го имаме во Прилеп Илинден е многу активен и секогаш организирал извонредни трки, нормално со помош на градоначалникот на градот Прилеп. Затоа и оваа трка ја и дадовме поголемо значење и таа ќе биде Куп на Македонија во циклокрос над преварите во Македонија.